Претпоставувам дека антиципирајќи на каде може да одат работите, бугарскиот претседател Радев денеска вели би била груба грешка ако премиерите Борисов и Заев одиграат некаков театар и потпишат уште една декларација на желби како договорот од 2017. Радев е од поинаква политичка структура, различна од таа на владата на Борисов, но сепак е човек чиј што збор тежи на политичката сцена во соседната земја. Јас мислам дека договорот е решението и е формулата за успех. И фактот дека во моментот има одредена недоверба не значи дека треба да се смени договорот. Ајде да најдеме начини и инструменти како да ја вратиме довербата и предвидливоста. Го повторувам, знам, многу често во ова интервју, меѓутоа навистина не гледам друго решение и сметам дека било кое друго решение е погрешно. Создадовме пресвртница во нашите односи во 2017, тоа се рефлектираше во вкупните односи, може некој да го перцепира како недоволно, меѓутоа ајде да направиме подлабока анализа, ќе видиме дека таа пресвртница е суштинска. И таа или ќе се затвори сега, или дополнително ќе се стимулира и ќе се поттикне. А колку